Фудбалерите на Академија Пандев го направија првиот голем чекор кон пласман во втората фудбалска лига на Македонија, откако вчера попладне со 2:1 ја совлада екипата на Гоблен јуниор од Куманово. Нивната мотивираност дојде до израз откако на трибините се појави и македонската фудбалска икона Горан Пандев. Надпреварот беше крајно неизвесен и тезничен, со многу прекини и расправи помеѓу фудбалерите од двете екипи, како и на релација играчи судии. Сепак на крајот се добро се заврши, а актерите на првиот бараш меч спортски си подадоа рака. Први во водство дојдоа кумановци преку десниот бек Заид Мемети, кој во 19-та минута од биената топка од голманот Николов ладнокрвно ја смести во празната мрежа на Струмичани. Академија Пандев изрвни со автоголот на Шахини, кој на лизгавиот терен не се снајде најдобро и ја погоди сопствената мрежа. Победата на Струмичани ја завери Златковски, кој во стил на голем стрелец прифати еден центаршут на Марков и со одмерен удар го погоди десниот директ на Краљевски, од кој топката се одби во мрежата. Лизгавиот терен поради дождот придонесе за многу невнимателни стартови, поради што дежурните лекари во 6-7 наврати им укажуваа помош на повредените фудбалери. Таквата игра беше причина судијата Боби Величков да покаже дури 7 жолти картони. Во недела во 16 часот се игра вториот дуел помеѓу овие две екипи, кој ќе го даде одговорот на прашањето кој ќе биде новиот второлигаш. Академија Пандев е во предност, иако и Гоблен јуниор не е без шанса.